Заврши реконструкцијата на улицата од поштата до повеќенаменското игралиште во Општинскиот центар Василево. Станува збор за проект финансиран од ИПА претпристапните фондови на Европската Унија од програмата за подобрување на општинските услуги. Улицата е во должина од приближно 300 метри. Истата е проширена на 5,5 метри, а изградени се и тротоари како пешачки патеки од по метар и половина на двете страни. Поставени се канделабри како ново улично осветлување, откако претходно беше поставена канализација за прифаќање на атмосферските води. Станува збор за улица која беше во лоша состојба и беше приоритет на граѓаните од Општинскиот центар, која денеска беше целосно завршена со поставување нов асфалтен слој. Вкупната вредност на проектот изнесува 63.000 евра, од кои околу 48.000 се финансирани од Европската Унија како грант од ИПА претпристапните фондови преку проектот за подобрување на општинските услуги. Останатиот дел се буџетски средства на Општина Василево. Како што информираше градоначалникот Маријан Јанев, со реализација на овој проект полека се комплетира годишната програма за изградба на локални патишта и улици, креирана според потребите на граѓаните. Се што работиме е произлезено од потребите и барањата на граѓаните. Како градоначалник, секојдневно сум на терен, ги знам проблемите, ги знам потребите, а и како граѓанин на нашата општина во која живеам, добро знам што недостасува, што е неопходно, а што е приоритет. И понатаму продолжувам, заедно со општинската администрација, да работам на подобрување на состојбата во сите сфери кои се под надлежност на локалната самоуправа. Изминатиот период беа асфалтирани улици во Сушево, Седларци, Пиперево, Василево, а во Градашорци беа изградени улици со бехатон плочки.